Одржана е изборна седница на Советот за развој на Источниот Плански регион во Делчево. Поради оправдано отсутство на еден од членовите, реизборот за нов председател на Советот за Источнопланскиот регион како единствена точка на дневниот ред не се изврши, односно беше одложен за наредната седница, закажена за крајот на месец мај. Значи единствена точка на дневен ред беше избор, односно реизбор на председател на Советот за развој на Источен Плански регион, бидејќи мандатот на председателот сегашен, градоначалникот на Општина Пробишти, веќе истече. Меѓутоа, по основ на оваа точка, поради тоа што еден од градоначалниците оправдано беше отсутен, при гласањето беа поделени мислењата, значи, и истата точка за избор на председател се одлага за наредната седница, која очекуваме председателот сегашен да ја свика некаде кон крајот на месец мај оваа година. На седницата градоначалниците од Источнопланскиот регион, како и директорката на центарот, се здобија со плакети за успешно спроведување и донесување на одлуки за регионалните планови за управување со отпад и оценки на животната средина. На денешната седница на Советот за развој на Источен Плански регион беа доделени свечено плакети во името на изработувачот на планот Енвироплан на сите градоначалници кои што учествуваа, на директорот за на центарот за развој на Источен Плански регион и исто така за нас двајцата како членови на стручната служба на регионалниот одбор за управување со отпад. Службата за управување со отпад најави два нови проекти. Едниот е изработка на техничка спецификација и тендерска документација за техничка опрема во Источен и Североисточен Плански регион. Станува збор за техничка опрема за управување со отпад од канти, контейнери, возила, големи и мали камиони, како и целосна апаратура и опрема за претоварните станици. А исто така паралелно оди уште еден проект, изработка на тендерска и техничка документација за санирање на диви депони и постојните комунални депони. Изградбата на регионална депонија во 2017 година останува најголем приоритет на регионот, како и создавање на заеднички катастар за 11 општини преку грант од Словенечката влада.